Подневникот на регионалната телевизија Одва ке гледате. Рами Смерко денеска и официјално е новиот градоначалник на Струга. Објавена програмата за одбележување на 7 ноември денот на ослободувањето на Охрид. Народниот правобранител констатира на 1500 случаи на повреда на човековите права. Заменик министерот за информатичко општество и администрација Александар Бајдевски во Тирана присуствува на состанок на министрите одговорни за прашање на јавната администрација на земјите од Западен Балкан. Финансиите од секогаш биле и ќе бидат причина за конфликти во бракот. Во дневникот на О2 вообичаено избор на вестите од светот и спортот. Рами Смирко денеска официјално е новиот градоначалник на Струга. Од страна на Обштинската изборна комисија му беше врачено уверението со што му беше и верификуван 4-годишниот мандат. Во своето обраќање, Мерко вети дека ќе биде градоначалник на сите стружани без оглед на нивната етничка, верска или политичка припадност. Најбидно што сите избори поминаа без инциденти, можда имаше некои така притисоци, но бидно што тие се завршени мирно и се признати од сите институции, мислам дека и од партиите кои учествува во овие избори. Благодарност на сите граѓани, иако сите не гласа, но ние остануваме да работиме за сите граѓани на Струга, без разлика на нивна етничка припадност, верска припадност, културна припадност, партиска припадност, не знам што друго припадност, значи ние ќе бидеме градоначалник на сите граѓани на Општина Струга и ќе бидеме сервис на сите граѓани на Струга. Вратите ќе бидат отворени за секого. Нема ни еден кој ќе се врати или нема да биде услужен во границите, односно во границите на законот кој делува општината, односно локалната самоуправа. За наредните 4 години мислам дека имаме една програма која е пишана. Истата сигурно ќе применуваме, но ќе подобриме со сите тие барање што ќе дојдат и од советниците кои учествуваат во Советот на Општина Струга, кои се избрани, и од другите политички партии, но сигурно и ќе има и граѓански иницијативи, и тие ќе ги прифатиме, ќе има од невладини организации, и тие ќе ги прифатиме, се во интерес. Општина Охрид и Општинската организација на Сојузот на борците од Народно-ослободителната и антифашистичка војна на Македонија ќе реализираат повеќе свечености и настани по повод одбележувањето на 7 ноември, денот на ослободувањето на Охрид. Во вторник во 10 часот во спомен паркот на Револуцијата ќе биде положено свежо цвеќе пред бистите на паднатите борци, а во селото Рамне ќе се одржи панихида пред споменикот на Јасна Ристеска. За напладне закажана свечена културно-етничка програма во големата општинска сала во 13 часо свечено ќе биде предадено во потреба и реновираниот објект Развигорче на детската градинка Јасна Ристеска, која што ќе го одбележи својот патронен празник. Од 18 часот и 30 минути е закажано и 7 ноемврискиот концерт на учениците од Обштинското музичко училиште Методи Патчев од Охрид. До Народниот правобранител граѓаните поднели 1523 пријави за повредување на нивните права во 2016 година. Во 80% од случаите институциите ги прифатиле препораките на обдусментот. Во извештајот се констатира стагнација или назадување на човековите права во некои случај. Сепак, пратениците на шестата седница не ги усвоија мерките за подобрување на човековите права предложени од правобранителот. За 4% е зголемен број на констатирани случаи на повредени човекови слободи и права, стои во извештајот на Народниот правобранител за 2016 година. За овој извештај денеска се расправаше на продолжението на шестата седница на Собранието на Република Македонија, но не беа утврдени предложените мерки за спроведување на препораките. Од вкупно 43 пратеници кои гласа за утврдување на мерките се изјаснија 37, еден беше воздржан, а 5 мина беа против. Според Народниот
Меѓународниот правобранител Иџет Мемети во извештајот за степено на обезбедувањето, почитување, унапредување и заштита на човековите слободи и права за минатата година не се констатирани позитивни промени, туку стагнација, а во некои области и назадување, што се потврдува со зголемениот број на повредени нарушувања на човековите слободи и права за 4%. Констатиравме рекордно како ниту една друга година 1523 индивидуални повреди на човековите слободи и права, а они во 1354 случај беа прифатени нашите интервенции, што за жал не е случај со препораките за констатираните слабости за општите состојби за кои изготвивме бројни извештаи и препораки, рече Мемети. Илија Димовски од ВМРО ДПМН оцени дека нема голема ефективност од извештаите кои народниот правобранител ги доставува до собранието, во кои, како што рече, се повторуваат истите проблеми. Тоа не значи дека вие не си ја вршите работата во подготовката на извештаите, но говори дека сите заедно како институции не си ја вршиме работата да ги подобриме работите во општеството. Јас не очекувам ниту извештајот за 2017 година да биде во било што подобар од она што го имаме за 2016-тата или сме го имале за 2015-тата година, изјави Димовски. Народниот правобранител не го прифати предлогот за формирање на анкетна комисија во собранието за случаи за прекршување на човековите права, туку порача дека собранието согласно законот треба да бара од владата да ја подобри ситуацијата со почитувањето на човековите права во Македонија. На сеницата без расправа беше усвоен извештај на Европската комисија за Република Македонија за 2016 година. Заменик министерот за информатичко општество и администрација Александар Вајдевски и државниот секретар Јахи Јахија присуствуваат на 8-миот состанок на министрите одговорни за прашање на јавната администрација на земјите Западен Балкан. Состанокот се одржува денеска во Тирана, Албанија, а присуствуваат и членовите на Управниот одбор на Регионалната школа за јавна администрација РИСПА. Заменик министерот за информатичко општество и администрација Дениска Ботирана присуствува на состанок на министрите одговорни за прашање на јавната администрација на земјите од Западен Балкан. Присуството на министрите од регионот на Западен Балкан покажува подготвеност за продлабочување на меѓусебната соработка со цел за јакнување на капацитети и за спроведување на реформи во јавната администрација, се со цел за побрзо интегрирање во Европската унија, истакна Сенида Меси, заменик премиер на Република Албанија. Представникот на Европската комисија Бернард Брунет зборуваше за значењето на РЕСПА како институција која што ја представува регионалната соработка со јасна визија и поддршка од сите нејзини членови. Во интервју за потребите на РЕСПА, заменик министерот Бајдевски се осврна на заложбите на Министерството и на Владата за реформи во јавната администрација. Министерството реализира неколку проекти за модернизација на администрацијата и нејзино приближување до граѓаните. За нас сега приоритет е донесувањето на новата стратегија за реформа на јавната администрација, која што во една стратешка рамка ќе ги опфати реформите во јавната администрација во наредните 5 години. Администрацијата мора да биде поефикасна. Администрацијата не смее да е товар, туку сервис на граѓаните. Наш приоритет се задоволни граѓани кои лесно и брзо и достапно можат да ги остваруваат своите права. Нашата стратешка цел е јасна, стручна, професионална и департизирана администрација. Работиме на тоа и граѓаните и бизнес секторот да ги остваруваат своите права побрзо, полесно, поквалитетно и поевтино, рече Бајдевски. Тој представи дел од проектите на кои што во моментов работи Министерството. Министрите одговорни за јавната администрација, кои што се и членови на Управниот комитет на РЕСПА, го усвоија годишниот извештај. Управниот одбор беше информиран за најважните активности кои што РЕСПА ги планира за 2018 година и го усвои буџетот. На крајот од денешната средба, Босна и Херцеговина го превзеде председавањето со РЕСПА за следната година. Децата се почесто се жртви на семејното насилство. Сиромаштијата е еден од најголемите проблеми со кои се соочуваат семејствата. Кога се во прашање финансиите, се случува жената да го издржува семејството или заработува повеќе пари. Тоа укажува дека финансиско-социјалната состојба е главен фактор за конфликти во бракот и разводи, а со тоа и кршење на детските права. Жалосно и трагично, а најжалосно е во ситуација кога за година и пол или две имаат веќе дете или деца и одлучуваат за развод, што е мошне, трагично и драматично. Пред се, повторувам, не за родителите кои што се разведуваат, брачни другари кои што се разведуваат, туку исклучиво е лошо за децата. Бидејќи постапката за развод е малку непријатна постапка, во почетокот едниот и другиот
главниот акцент го става на детето, кој ќе го земе детето и знаеш, тука се кршат некои копја, јас сум поспособен, ти си поспособен, по платежно способен сум од едниот или другиот, што малтене за Центарот за социјални грижи нема некакво големо влијание сето тоа, бидејќи тој ги оценува се вкупноста на околностите и приликите кои што едниот или другиот партнер или родител ги има за да може да го одгледа, воспита и негова детето кој што ќе му биде доделен. Има случаи кога Центарот за социјални грижи е предвидено да го земе старателството над децата во исклучително тешки ситуации, додава адвокатот. Е во исклучителни ситуации каде што имаме тешки состојби на родителите, дали ќе се психички, дали ќе се физички недостаток, мислам физички недостаток во смисла намалена способност да може, значи во ситуации каде што би се дошло до одземање на деловна способност и такви работи, каде што тие се крајни исклучителни ситуации за кои што одлучува Центарот за социјални грижи. Вкупно 50 деца биле потенцијални жртви на кршење на детските права од бракоразводни постапки и семејно насилство, покажува 6-месечниот извештај на првата детска амбасада Меѓаши. Поразително е кога знаете дека насилството е регистрирано во семејствата, не е дојавено навреме во центрите за социјална работа и полицијата, а најмногу трпат децата. Проди постојање основи на сомнение за сторено казнено дело телесна повреда при вршење на семејно насилство, полициската станица од Струга поднесе кривична пријава против 67-годишниот АПА од Струга. Пријавениот казненото дело го сторил на 12 минатиот месец во семејниот дом во Струга, каде предизвикал жестока расправија со неговата сопруга. Во моментот на нагазена нагласена агресивно, сега пријавениот физички ја нападнал сопругата, удирајќи ја со стаклен пепелник во главата и по другите делови од телото, при што и нанесол телесни повреди. Таа набрзо побарала лекарска помош во Обштата болница во Струга. Од дневникот на О2 следува временската прогноза. Денеска во регионов превладуваше претежно сончево со мала до умерена облачност, по одделни котлини и по речните долини со појава на утринска магла. Кон крајот на денот има зголемување на облачност, особено во западните и југозападните делови на земјата, а ќе има услови и за краткотраен локален дожд. Минималната температура се спушти до нулата, а дневната се искачи до 17 степен. Максималната дневна температура во Охрид денеска изнесуваше 12 степени, информираат од Управата за хидрометеоролошки работи на Македонија. Во вторник и особено во среда ќе има променливи ќе има повремени врнежи од дожд со повремен интензитет, а утринските температури ќе се некаде над нулата. На регионалната телевизија од 2 го следевте дневникот. Ви благодариме за вниманието. Пријатно.